секој момент, особено за ова поднебје, за нашава држава, да се гледа, не знам, одвоено од црквата и незамислив. Просто да ви да споделим. Доаѓа турист. Каде го носим? Во цркви и манастири. Тоа е нашата историја. Да. Разберете. Дали од архитектонски, дали од духовен, дали од не знам, уметнички или било каков. Да. Значи црквите ни се богатството и не само на ова држава, на овој народ. Да. И тоа е историја, тоа се векови. И ти ние ќе видиме дека тие живееле и функционирале прекрасно. Mm. Ние имаме увид дека не знам, во станијата дека не знам, сите случувања во историјата биле независни од црквата. Не точно е тоа. Значи црквата била актуелна, жива за сите проблеми. И тоа од секогаш, не само и на ова поднебје. Значи да видиме во сиот православен свет дека црквата била застапена и тоа го согледуваме и денес. Црквата не може да биде, не знам, модерна. Та треба да биде современа, што ќе ги отвара современите проблеми. Да. Човекот се менува, различни се согледувањата на светот. Не ли прашањата за биоетика и така на тоа, со новите отвара, технологии? Да, да, новитети, да. Кои што црквата, да, и те како треба да даде свој коментар, да даде свој приденос колку што може, во однос на сите световни прашања, затоа што ние сме тука. И како ја ви кажам, тоа е многу интересно дека ние во црквата функционира на, нели, на една територија. Државата или црквата го раководат истиот народ. Не е тој посебен народ. Да, да, значи, да, и јас сум македонец, меѓутоа и јас сум христијанин. И се што зарем нема да ја почитувам државата или обратно. Разбирате? И не треба да се појавува некоја си тоа подвојување на личноста, па сега ние дека мора да, како ја кажам, да бидем и дел од црквата и дел од, како може тоа, па ние свето. Чудно тоа, ние сме вклучени во сето тоа. Да. Единствено така можеме да растеме. Тоа го согледуваме во соседните држави. И треба да земеме примерот таму. Точно. Воедно, како што спомна и отец Милан, ги спомна свети Кирил и Методи. Значи, воедно и свети Климент, значи, кај не биле? Да. Па и просветителите тука, тоа што десува во келините училишта. Сето тоа е врзано со црквата. Да, невозможно е навистина да прецепираме себе си надворот. Не можеме да зборуваме за писменост, за азбука, без свети Кирил и Методи, без свети Климент. Да, да, да. Тоа е незамисливо. Да. А не можеме да зборуваме и за наука, без да зборуваме за писменост. И па тоа е најголемиот проблем што често нам ни се случува, кога сакаме некоја историска личност, ете, црковна конкретно, да ја согледуваме чисто од научен аспект, без да согледаме црковниот, дека тој сепак е човек на црквата. Mm-hmm. Без разлика кој да. Тоа е најголемиот проблем ни. Знаете, како да ни се, како на еден човек да му се одделува еден дел од неговото тело, што е органско. Да. Не е возможно, не е возможно да се согледува подвоено. Не, навистина. Навистина е така. Дали, ете, има и, тоа е чест аргумент да речеме што сите го спомнуваат дека, не знам, дека црквата е таа што палела на клада, дека црквата е таа што забранувала учење, не знам, средновековието се гледа како некој темен период кога прогресот бил буквално гнетуван, дека црквата водела свети војни. Дали е тоа вистина, дали е тоа вистинската историја на православната црква? Конкретно за ова прашање, нели нешто и претходно пред да започнеме со интервјуто начнавме, а само ќе се надоврзам на тоа дека црквата во своето учење и во она што таа е љубов, таа ги собира сите. Во таа љубов, таа не е против никому, таа е за. И тоа е основниот фундамент од каде што треба да почнеме и така да ја разбираме црквата. Mm-hmm. Воедно и самиот трипостаснен Бог, ние го разбираме како љубов, тоа е името за Бога, како што кажува и Евангелието. Таа е, црквата е за.
и за нации, и нека има и за разни заедници, нека... но сите ќе се собираме на едно исто. Разбирате? Едно исто ќе биде литургијата, таму ќе се собираме. Конкретно, низ историјата имаме таков период, кој што во световната историја е именуван како нели, темен период, темен век. И за жал тоа е историја, тоа е вистина, не можеме тоа да го негирам. Таков сум по нарав да се ограничам веднаш дека тоа православните не го правеле, значи самата православна црква и православното учење се застапувало за тоа да се држи до верата и до учењето предадено од апостолите. Онака како што Христос им го предал на апостолите, од апостолите на отците, така и продолжуваме и денес. Една е верата. И како вели апостолот? Нема ниту јудеец, нема ниту елин, нема ниту машки, ниту е женски пол, се едно во Христа. И сега јас, ако те перцепирам тебе како Божјо создание, а при тоа те убијам, ја значи не го почитувам пред се Творецот. Него... Не, директно нема, не, нема како едното со другото да е... Нема... И тоа е многу голем проблем. Не се, да. И православната црква никогаш не ни познавала за агресија. Воедно таа ги трпела сите методи на агресија од световните власти. Ги трпела, но секогаш и се уште ги трпи, но секогаш смирено ги поднесува. Затоа што таа е присутна во светот, како што претходно кажа, таа е присутна, некогаш го кажува својот глас, но таа живе и таа постои. И како што Христос му рече на апостол Петар, значи додека нема ниту вратите на пеколо да ја надвладеа црквата. Така да црквата кој сака да разобличи, да разоружи, нема да успее за тоа, затоа што гарантот не е човек. Гарантот е Бог човекот Христос. Токму во тоа се согледува се она што е црквата. Ако црквата единствено е како љубов, односно таа е љубов, и така действува, ние согледуваме дека таа низ историјата до ден денес така и постои. И тоа е целата смисла. Воено, самата литургија, како е еден најважен момент од нашето богослужение. Колку пати ја го слушаме зборот љубов, колку пати свештеникот или настојателот, кој што слуши, вели мир на сите. При крајот од литургијата велиме со мир да излеземе. Е сега, ако тргнеме од таму, како што претходно кажав, од едно исто, од тоа на литургијата да се собираме, ние нам нема да ни биде природно да го мразиме другиот. Тоа што ниту нам како создание, како битие, не ни е вкоренето да го мразиме другиот. Да. Да, не, па ако тоа се вистинските начала на црквата, секој што го прави тоа автоматски не е дел. Меѓутоа види и самиот морален закон кај нас, совеста. Секој знае дека не треба да убие. Совеста го изобличува тоа. И воено и тоа. Точно. Така да, црквата тргнува тој фундамент дека ти, јас, ние човекот, сме Божјо создание. Ние сме лик, икона на создател. И за нас тоа е најважно. Другиот да гледаме како икона на Божје. Тоа е најважниот дел. Ако ние така ги согледуваме другите, или во православниот начин на живеење, другиот да го гледаме како Христос, ние така ќе се однесуваме. Воено и предходно темата што ја говоревме за хиерархијата добива смисла. Дека ние на другиот служиме, а не да му судиме, да го починуваме, да го поробуваме. Да. Точно. Која е улогата, Отец, што... со која се здобиваат оние кои го завршуваат богословскиот факултет? Која е вредноста, која носат во заедницата? Кое е нивното место?
се сконцентрирав малку на претходното прашање, така што малце ќе одговорам на него. Апсолутно. После ќе прескокнам и на ова, бидејќи сметам дека убаво и од перспектива на историјата да се одговори, да се разгледа тоа прашање. Интересно е дека Богословскиот факултет е реално интердисциплинарен и за тоа ќе биде одговор на второто прашање. Така. Е тоа што ние учиме многу различни области, јазици, историја, педагогија, философија и така натаму. Значи, повеќе области се покриваат. Во факт е дека многу често од сите овие убави нешто што ги знакажа и што ги представи ангел, низ историјата на христијанството ние ќе видиме многу отклонување. Прашање е како ќе ги разбереме и дали врз основа на тие отклонувања ќе градиме некаков идеолошки наратив или ќе се обидеме контекстуално да ги исчитаме и да ги разберем. Во западното христијанство, особено на запад, ние имаме многу спорни историски точки, или славната или неславната инквизиција, така, за која што знаеме сите, сме го чуле зборот, постоја како историски факт, имате крстоносните војни, ги имате запоставените, но страотни религиозни војни во Западна Европа меѓу протестантите и римокатолиците, истребувачки војни. И ние не можеме да ги игнорираме тие нешто. Ги имало во историјата, на вистина. Способноста на човек да, на човека да ги оправда лошите нешта кои што ги прави е бесконечно. Човек може во се да најде за секоја работа, мислам дека може да си најде оправдание и начин како да си ја како да си ја смири или попрво да си ја умртви совест. И ова е голем проблем на теологијата, прашањето за јустификацијата, прашањето за оправдание. Не сакам ова што ќе го кажам да звучи како јустификација, но сепак е историски факт кој што мораме да го земеме предвид, дека најдраматичните изрази на ваквите отклонувања од евангелскиот дух на љубовта, ние сепак ги немаме во контекст на источното православното христијанство. Ги имаме во други традиции, кои што, нели, исто се именуваат како христијански, но православното христијанство ние немаме, барем немаме така институционализирано спроведување на вакви. Да, значи, вие немате инквизиција, вие немате крстоносни војни организирани од самата црква. Да. Вие немате религиозни истребувачки војни организирани од самата црква. Во голема мерка заради тоа што државата се грижала за таа сфера, конкретно за војската, за тие нешта, така што црквата воопшто немала такви ингеренции да организира такво нешто. На Запад имаме друга ситуација, каде што црковниот поглавар истовремено има и световна власт. Во православната црква црковниот поглавар нема световна власт. Никогаш ја нема. Не може да има. По смисол на некоја политичка функција? Политичка... зборот политички е многу, многу, ајде, користат сега тој израз трики. Така, така, така. Термин. Политичка во смисла на партиска, не. Ама политичка, човекот е зоон политикон. Според Аристотел, човекот е политичко битие. Секој вие е не можете да ја абстрахирате црквата и црковните личности од политичкиот живот на полисот. Така. Односно, нели, на обштеството во кое што живееме. Не може да се абстрахира. Фантастичен пример за луѓе кои што биле вклучени во таквиот, во оваа смисла политички живот, ви се свети Кирил и Методи. Да. Значи, пак ние образецот го имаме Кајнев. Нивната мисија има своја политичка димензија. Ама не партиско-политичка, како што ние денес ја именуваме. Абсолютно. Туку политичка на едно многу поинакво и поопшто и поунивержално ниво. Да. Ние тоа го имаме и денеска на ниво на црквата. Нема зашто тоа да го кажеме, да кажеме да се абстрахираме од тоа. Тоа исто тоа на што го зборуваше Ангел за тоа дека ајде сега нека се абстрахира некоја личност, црковна личност, да представиме како просветител. Еве. Сега не одам на канонизираниот свети Кирил Лешочки или Кирил Печиновиќ,
кој што македонската стандардната секуларна историографија се обидува да го представи како некој голем поборец за писменоста, поборник за писменоста, истовремено да минимизира неговата неговата црковна ипостаст, неговата црковна улога како монах. Тие две работи одат заедно, не можете да ги поделите, да се отепате. Исто така, вие имате луѓе кои што биле политички многу активни и кои што, чија што политичка мисија не може да се абстрахира од нивната црковна мисија, ама не световно политички, како да го наречам, па тој израз црковна политика не е многу среќен избор, заради тоа што повторно е неразбирлив. Се мисли дека тоа е некаква црковна страна на световната политика. Не, сосема поинако функционираат нештата. И убаво е, времето не ограничува да збориме долго за ова, но убаво е тие разлики да се постават сега како, не може би некој ќе го заинтересира да каже, чека, сакам ова да го проучам, сакам да видам што е ова чудо, како тие нешта се разликува. Основата на философијата, на Аристотеловата философија, се разликите. Да се разликуваат поими еден од друг. Да се разликуваат концепти еден од друг. Разликата, диафора на старогрчки, е основен термин во критичкото мислење. Вие не можете да размислувате критички ако не правите разлики, ако не ги откриете разликите во оние нешта кои што до тој момент сте ги сметале за идентични.